Опожарена куќа на улицата Овчиполска во Штип. До овој момент причините за предизвикување на пожарот се сѐ уште непознати. Сопственикот на опожарената куќа вели дека за момент избувна оган и веднаш повикале помош од територијалната противпожарна единица, кои се упатиле на терен и пристигнале во правиот момент. Екипата на територијалната противпожарна единица на терен се упатила со шест пожарникари и едно противпожарно возило. Моментално пожарот е изгасен, но пожарникарите дежурат на терен. Е, па сеа ние ако знаеме, значи ќе го спречиме. Значи и дело до тоа и тоа е, што да правиме. Не, штета има, не викам дека не. Сопственикот на куќата вели дека во целата несреќа со која се соочува во овој момент имало и среќа, затоа што на местото на кое избувнал пожарот имало поставено еплинска боца, но за среќа таа не се запалила. Среќа што имаме плинска боца на тоа место дека се запали, што не е експлодирала. И што не ни се запали кров, што реагираа комшиите и ние на време. Вие тука ли живеете? Да, да, вајмо куќа, да. Ама тоа е, што да правиме? Случува се. Цели ридови горат планини и сега запалило се. Па сега кој сака да му изгоре куќата? Никој не сака. Тоа е. Дециден дека секако е предизвикана штета, но нема повредени лица. Предизвикана е материјална штета, односно опожарена е покуќнина.